Село Зовиќ. Се претпоставува дека село Зовиќ на ова место постои од 16-тиот, 17-тиот век. Претходно селото се наоѓало околу 500 метри подалеку, на месноста викана Лениште. Тоа село изгорело до темел, пошто жителите ја населиле денешната локација. Првобитно име на селото е Бзовиќ, поради растението бозел, кое го има тука во изобилие. Селото е рицко-планинско, куќите се градени од природен материјал, камен, кал и дрво. Од 388 жители во 1961 година, кога имало и училиште до четврто одделение. Денес во селото живеат помалку од 10 постојани жители. Бројот на посетители се зголемува за викендите и летниот период, пред се поради чистата природа, мирот, тишината и чувството што се добива како времето да застанало тука. Селото било целосно раселено за време на Првата светска војна, бидејќи било на самата фронтова линија. Во селото била сместена бугарската војска, а селаните биле протерани од нивните домови. Од бомбардирањата, скоро сите куќи биле разрушени, а тешко била оштетена и селската црква Свети Никола. По војната црквата била обновена и денес таа е избиралиште на Зовичани за празникот Свети Никола во месец јуни, а особено за Богојавление, Водици, кога се одржува посебен обред со специфични детали, кои не се среќаваат во ниедно друго место. Во близина на селото, на ридот Марта, се наоѓа и црквичето Свети Атанасий, изградено во 17-тиот век.